мислиме. Денес е тој ден. Денес јас ја преземам функцијата представник на УНИЦЕФ од госпоѓа Патриција Ди Джовани и ќе ги споделам моите мисли и тоа што го носам во срцето. Денес, ние децата креваме глас за нашите права. Денес сите ќе слушнат што ние имаме да кажеме. Денес е наш ден, светски ден на детето.